владата Зоран Заев, почитуван вицепремиер Ангјушев, почитуван господине амбасадоре, почитуван господине Кире Лазаров, почитуван досегашен претседател господин Зоре Темелковски. Пред 7 години една група македонски бизнисмени покажаа храброст и одважност, но и визија да ја унапредуваат бизнис климата и економската соработка помеѓу Република Македонија и Република Бугарија. Во тој период се разбира дека имаше, јас сум сведок на тие настани, доста скепси во одредени кругови, но сега гледаме дека политичката власт дека ја поддржува ваквата соработка, нема никакви пречки и ја охрабрува. Седумте години доведоа до еден пораст, благ, на меѓусобната соработка, но сегашното потпишување на спогодбата помеѓу Република Македонија и Република Македонија укажува на нагол пораст и укажува на тенденции дека наскоро оваа размена во рок од година-две ќе може да достигне дури и преку 1 милијарда евра. Во таа смисла, како што кажа и претседателот на владата, владата ќе биде максимално посветена за соработка со сите земји во регионот. Се работи во овој конкретен случај за земја членка на Европска Унија од 2007, која што во моментот преседава, која е соседна земја, блиска, пријателска земја и покажува дека веќе, освен порастот, е формирана и бугарско-македонска комора, што укажува дека економската размена и соработка меѓу двете земји во иднина значително ќе расте. Јас ви посакувам успешна работа, поттикнување на бизнис климата, владата ви стои на располагање за соработка. Благодарам.